Здраво, еконаучници, добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Растение морков. Овој експеримент ја препознава потребата од грижата за растенијата, тревата, цвеќињата, дрвјата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: три моркови, празна кутија за јајца, вода, водоотпорна подлога. Ги земаме морковите и го исекуваме задниот дел, само врвовите од морковите што се поврзани со листовите. Потоа ги сечеме на парчиња и ги ставаме во влошката од јајца, во секој отвор по едно парче. Ставаме вода врз секој морков. Картонските кутии за јајца со морковите ги поставуваме на водоотпорна подлога и ги ставаме во близина на прозорците. Ги оставаме да отстојат 7 дена и дотураме вода по малку секој ден. Од овој експеримент заклучуваме дека горниот дел на морковот кој не го консумираме, наместо да се фрла како отпад, може со грижа да се засади повторно и да изникне ново растение.